Мислам дека од почетокот на штрајкот, мојот став е тој дека не можеме секогаш да ги поврзуваме важните процеси со некои барања што треба. Да, ги поддржувам барањето, но пак мојот конечен став е дека државната матура ќе се реализира 27-ми, тоа што е предвидено според рокот. Не само дека е барање на министерот, но исто така е барање и од средношколците и како тако барање, мислам дека денеска и во комуникација со Државен испитен центар и вчера имал состанок управниот одбор на Државниот испитен центар, според информациите што јас ги добивам како министер, се прават сите подготовки за да се полага државна матура 27. Ако е потребно и кадар на вработени од страната на Министерството, ќе доставиме од понеделник, за да може да ги завршиме работните задачи. Ги поддржувам барањата, да видиме момент на реализирање целосно на тие барања. Не се работи за еден, знаеме дека се работи за еден мал број на вработени, но причина е дека се чека системското решение со општиот колективен договор и после тоа може да се вклучуваат во дискусија кај помеѓу Државен испитен центар, директорката и вработените, за да ги постигнуваат тие нивни максимум барања. И, значи, исполнување на барањата од финансии е покачување на платите, но според сега тоа максимумот што може да се даде во моментот. Но, понатака нека се продолжи, исто така да има државна матура, па и според информациите што ги имам, државна матура ќе мора да се полага во 27. Ново од кабелскиот оператор Инел. Најдобриот интернет, што туку стана уште побрз. Зголемување на интернет брзините до 40% без доплата.